Арбен Фетаи останува без пратеник. Мимоза Муса и Илир Демири му се приклучија на Азир Алиу и одлучија дека во рамките на ВЛЕН тие ќе бидат гласот на Алијанса за Албанците. Групата на Алиу се собра и синоќа во Тетово, додека Арбен Фетаи не беше поканет. Aleanca për Shqiptarët vendosi që zëri politik në VLEN nga kjo parti të jetë i përfaqësuar nga deputetët tanë, Mimozën dhe Ilirin, ndërsa në koordinim me kadrovikun në VLEN, përfaqësuesi i Aleancës për Shqiptarët të jetë Latif Arifi. Ky ndryshim ka ndodhur për shkak të ndryshimeve që ndodhin në vazhdën e bashkimit të VLEN-it si një institucion. Претходно во групата на Фетаи беше усвоена нова алијанса, оценета како стратешки чекор за посилно и поунифицирано политичко структурирање. Сепак Алиу вели дека тежината на партиите се мери според бројот на пратеници. Pesha e partive politike matet me deputetët, me numrin e deputetëve. Pra e dini që tani ma deputeti Iliri është me neve. Ne punojmë që së shpejti edhe një apo dy deputetë të jenë në strukturën e Aleancës për Shqiptarët si pjesë e VLEN-it. Прашан од TV21, Фетаи рече дека нема групи во Алијанса, бидејќи, како што рече, собранието едногласно одлучило за спојување на структурите. Нема никакви несогласувања и нема групи во Алијансата. Како нова алијанса едногласно донесовме одлука за спојување на структурите и сум овластен да ги водам преговорите на лидерско ниво за создавање на ВЛЕН како единствен политички субјект. Иако и Алиу и Фетаи зборуваат за спојување во ВЛЕН, сепак не се согласуваат. Во меѓувреме, Алијанса за Албанците изгледа веќе поделена на четири делови: делот на Села и Таравари, делот на Фетаи и делот на Алиу.